Почитувана претседателке, почитувани присутни, колешке, јас на никој лично немам речено криминалец од оваа говорница. Значи, на никој лично немам речено, единствено што употребувам е формулацијата дека власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Владимир Талевски се осомничени за криминал тежок 360.000 евра. Значи, кажувам дека власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Владимир Талевски сте, односно се осомничени за криминал тежок 360.000 евра. Кога зборуваме за каменоломот, велам дека фрла сомнеж дозволувањето на тој каменолом да работи вака како што работи. А дали има некој интерес или нема, има органи кои што треба да испитаат и мислам дека сите заедно треба од овде да повикаме, а вие како претставници на ВМРО-ДПМНЕ најдобро е да одговорите зошто. Најдобро е да одговорите зошто, значи на Битолчани. Ве молам, прекин. Значи, на Битолчани да му одговорите зошто после поднесеното барање за бе интегрирана еколошка дозвола, законски е 60 дена да биде издадено или отфрлено, односно одбиено, тоа не е направено и после 180 дена, и зошто после поднесеното барање од страна на каменоломот за добивање на бе интегрирана еколошка дозвола не е вклучена јавноста во дебата. Значи, бегањето од дебата, неносењето, значи, одлука дали се прифаќа или се одбива барањето за бе интегрирана еколошка дозвола, фрла сомнеж за чесното работење на власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Владимир Талевски. И повторно ќе кажам, јас не сум тој што кажува дали некој осомничен или не е. Си има специјално јавно обвинителство кое што власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Владимир Талевски ги осомничи за криминал тежок 360.000 евра. Ви благодарам.